почитувани. Пред неколку дена, здравствениот систем беше хендикепиран поради поплавувањето на клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување, позната како Карил. Поради поплавувањето на клиниката, пациентите не беа примани на истата и беа препрачани во други градови и болници. Со ова, беше ставен надвор од функција можеби клучниот објект во терцијарното здравство. Дали и каква солуција е тоа за пациентите, граѓаните може самите да донесат заклучок. Но, денес ќе поставиме клучно прашање и клучно предупредување до директорката на Карил, Министерството за здравство и другите надлежни институции. Што се презело оваа клиника соодветно да се подготви и да профункционира? Внимавајте, ова не е обична гаража или подрум од кој што треба да се испумпа само водата и да се зачисти со џогер. Доколку клиниката била поплавена од излевање на атмосферска канализација или други води до степен да препраќа пациенти, тогаш овде се работи за многу сериозен и темелен процес на враќање во функција. Не смее брзоплетоста на надлежните да чини животи. Оваа клиника е мощна, сериозен и чувствителен дел од здравствениот систем и терцијарното здравство и не смее да се дозволи на било каков начин да се случуваат интерхоспитални инфекции. Од тука прашуваме, што е превземено за санирање на поплавите во Карил? Дали се направени микробиолошки бриseви од страна на Центарот за јавно здравје? Да подсетиме дека оваа институција е надлежна да го спроведе ова земање на бриseви и само со три последователни негативни бриseви може да дозволи клиниката да продолжи со работа. Дали Министерството за здравство и Санитарниот и здравствен инспекторат се вклучени и запознаени со активностите за враќање на клиниката во функција? На крајот, дали е спроведено испитување на електричната инсталација во клиниката, ако се има предвид дека од нејзината исправност зависат апарати и инструменти кои имаат живото-витално значење за пациентите. Клиниката не е дворче или гаража за после таква поплава да се расчистува фушерски. Оваа клиника третира едни од најтешките случаи во Македонија и мора во најкратко време и според сите строги стандарди да се врати во функција. Животите на граѓаните се важни. Досегашните фушераи и неодговорности на власта во здравството, граѓаните многу скапо ги чинеа. Да не дозволиме нешто слично да се повтори. Ви благодарам.